Kada što sam roden i kada što mi je bilo deset do 18 godina, već je ne naš. Страшни беа фудбалските надпревари помеѓу ние бевме од долно мало со горно малци. Обично секогаш, ама буквално како што пишува во некои мали учебници и книги, завршува со дупнати глави и со скршени носеви. Нас детството ново не ни се споени во принцип, затоа што сме одделено живееме, че он живееше на еден крај на град, на друг крај на град. Мислам дека тука се слагаме околу балјум. Каде да стах! Понако ќе направи фаса некој тоа балјум. Секојаш нешто му се чуват непредвидени работи, се за нешто тој се нервира, се за негде брза по таа линијата, негде треба да стигне и се среќава некој препреки и тој треба да ги помине и... Таа цртата баш е добра, знаеш ми се допаѓа, балум. Па балум е, тој цртан, всушност, тој е гениален. И еднаш е тажен, еднаш е весел, многу интересен кога ќе пукне и му се гулати од уста, тако е нен кругчиња. Стално сум бил сентиментален исто за балјум, ако е тоа смешно, ако се на младите може да е смешно. Ние дофаме во Скопје, случајно не донесува некој отварање, као гости и ние земаме, посвиревме и таму го сретнаме прв пат ситна. Беа доста присни, мили деца и... Коки ги следам многу одамна. Јас не ги знам, на пример, јас слушав од Ситна, од Дули, од Коки, од нивни другари за нивните свирки во тој клубот, каде што не оде. Првите 3-4 месеци свира 2 до 3 пати неделно свира кај мене во локалот. Таму имаше многу луѓе од различни крајеви, од цел свет, доаѓа од Јужна Америка, имаше од Грција, Рапи, од Палестина. Првите индијанци што дојдоа од Перу и Боливија ми беа гости едно 2 месеца, па ги водев на турнеја из Македонија и Дули и Коки често со нив свиреа. Публиката нонстоп пееше со нив, луѓето кои настапува, беше доста весело. Таму имаше едно дружење, како дружење буквално како едно семејство. Ние дојдовме како најмлади членови на тоа семејство.
сите оние дискаджии кои се враќаа после 2 и 3 од ноќен живот, заглавува до во подрум до 6 до 7 или до 8 сабајле и таму дули и коки сија вадеа и храната и заработувачката. А ние не свиревме тогаш за дневница. Па фала Богу, јас знам кога настапот им беше за 500 денари. Свиревме ако кој како ќе се расположи и ќе имаш ќе паднеше неко стотка, две, 500 како добиеш, мислам споредва, тогаш беше стварно големи пари за нас. На секој роден ден на синот, иако сега 12 години, има, тие се редовни гости и пак со свирка и музика не заболуваат. Задоволство ми е да ги слушам било ко свират дома, акустично, било по кафичите, по диската. Два млади, снажни, орни, весели дечки бајат во дискотека. Джо Лемоната го ке го памтиме за цел живот, со еден негов хуман гест. Се сеќам на првата случка кога дојде. Ми побара микрофон за позајмица. Дуле му вика на Джоле, Джоле, како може твоја диџе да збори и да кажува од кабина таму на подобар микрофон од ја што пеам? И Джоле вика, па што си вика толку? Иди од кабина, земи го, вика и пеја. Еве ви го бакшиш микрофона, дайте ми го вашиот за да збори диџоке. Ние немавме снимки, немавме студиски песни, наши лични. Значи, сите не советуваме, добро, супер, нели можете нешто да седнете, да направите, да почнете да снимате. Дојдовме на идеја да почнеме да размислуваме во тој правец, во тој период. Давор Јордановски ние напиша првата песната, Скопска шема. Скопската шема е приказна за себе. На нога почнува, завршува во кревет. Тие си имат свој карактеристичен стил, значи, кој што, виолина и гитара превладуваат во сите нивни песни. Факт е дека они само со виолина и гитара прават страшен штимонг. Валентино напиша за нас виолина и гитара, значи музика и аранжман. Ние решивме таа песна да ја пријавиме на Макфест 96-та во Штип на фестивал. Макфест во тој период и во изминатите години пред 96-та беше движичка сила на забавната музика во Македонија. Бевме многу возбудени и се качуваме горе у една соба, влагаме темница однеш пала светло, имаше 4-5 камери пред нас. Како се чувствувате како победница на Макфест? Мислам тоа е ден денеска зежам кога ќе помислам на тој момент. Не очекувавме дека, не ни размислуваме дека можеме и да победиме и да, дека таа песна ќе стане апсолутен хит за 96-97. Виолина и гитара, срце крие песна стара. Само чаши веги празнам и на дното јас тебе те барам. Нивната победа на Макфест беше стварно бум и причина, тогаш бев новинар во екран, да направиме фелтон за нивниот живот и развој на кариера во екран. Да добиеш наслов на екран беше доживлеј. Движечка сила добивме многу голема мотивација од таа виолина и гитара. Виолина и гитара стварно направи многу за нас и тој Макфест. Само песна ми затвара рана. Ми се допаѓа тоа што кога ќе ги чуеш, веднаш знаеш дека е тоа нивна песна. Уште една причина зашто ги сакам дека не им удира слава во глава. Нешто што би го пофалил, што многу ми остана драго, остана на земја, остана присни. Даде е човек што не бодреше стално, знаеш. Знаеш, искрено се радува како и сите други наши пријатели кои ние ќе добиевме нешто. Направија и песни за фестивали, се покажа дека
можат да пеат и на фестивали, дека се многу интересно дуот. Ние тогаш сакале некиле и немавме многу голем избор, ја и коки. Значи, ја прифатиме таа дај ми шанса и не беше грешка, зашто дај ми шанса стана трето место. Пред нас предстоеше нешто многу поголемо, некаде далеко. Вака така стигнавме до одреден број на песни и сакавме да го заокружиме тоа со еден албум. Нивиот прв албум, свари, аз го промовирав во МНТ беше. И на првата промоција избореше град и на втората промоција. Значи целиот наш живот некако е врзан новинарски за таа жена. Ние него изтуркаве многу албумот некаде далеко, иако мислам дека тоа страшно добар албум, страшно квалитетен. Мене ми се допадна што они си го најдоа правецот. Ние сепак се фокусиравме на тоа што бевме најдобри, значи тоа беа живите свирки. Скопје беше желно за такви млади дечки кои што беа шармантни, може да задржат внимание цела вечер. Посебно ми е драго што првите кораци они ги почнава во Змија, тоа е многу одамна, можда пред едно 15 години. Во тоа време свиревме во среда недела неколку години кај Ванчо Змија во Нокен бар Змија. Од првиот ден кога почна да свират, мислам дека младите ги прифатива и до денеска ги пратат. Се осеќаше кај нив она ние што го викаме некој контакт со публиката. Они успеа уште од самиот почеток да го свират, мислам дека младите ги прифатива и до денеска ги пратат. Се осеќаше кај нив она ние што го викаме некој контакт со публиката. Они успеа уште од самиот почеток да го воспостава тој контакт со публиката, со луѓето. Колки се одвојуваат по многу нешта и по музиката, затоа што они знаат зошто го работат тоа и за кого го работат. Па мислам дека се едни меѓу врвните мајстори на живите свирки. Судбината по патиштата неколку години им го дадовме во раците на еден наш подоцна многу добар пријател Крле. Тој беше таксист и се уште работи како такси возач. И за секоја случка тој мораше да каже, е, и ова ќе го запишам јас во книгата. На вистина, мислам дека кога би се издала една таква книга, би била добра книга. Тој ќе знаеше кога ќе идем во Охрид, ќе не остави, ќе си изводи од ГПК трската, ќе си ловеше риби за тоа време, па ќе се врати. Па. Он знаеше да спи у дискотека, тој не се видело сега таков човек. А ние свириме во дискотеката и он ке се легне позади звучници некаде, у собичка некој, мегуто тој е дискотека, там бу-бу. И на крај не можеме да го разбудиме, а спие таму во дискотека. Имаше и такви работи. Доле Коки, ја ти кажем, многу ми се допаѓаат и секојаш која да биде тука, ние секојаш сме со них. Добри се, добро пеат. Супер се. Добро што ќе прават и моците се супер. Супер се. Да излези ми од глава, вола, влези ми во кола, блазе на седиштето, а други кони нех те просат, мој веке не носат, право до средиштето на рај. И така се случи преку еден пријател Горан Умовски да бидеме ние кизо, да бидеме поканети во Белград. И таму го познаме Неша Дизел, нашиот денешен менеджер во Србија. Неша Дизел ни ги прикажа отприлика работиве како тој работи, како би требало да направиме, односно да направиме она ние што сака. Решивме да направиме вака. Дуле прво да замине за Белград. Го испративме со автобус, со торби, со све.
Ја достанам овде со моите обрски околу факултетот да средам нешто. Кој ќе остана ке еден другар негов пријател? Мислам, наш пријател, Маро Учаир. Не, Коки си е супер. Коки си е супер за дружба, мирен човек е. А, со Маро ден се викаме цимер, кај си. Некако не ни тргна на нас со таа идеја, не ни тргна на добро. Нема, немаше што да избереме. Се вратив ја назад. Имав еден доста тежок период. Најлошо беше што тоа што сите наши нашиот идеал беше скршен. Сме земале преголем замов и затоа кршењето беше преголемо. Па тешко е мислам да се успее секаде. Меѓутоа, не знам, човек треба да биде упорен, може би треба да има среќа, се разбира битен и квалитетот. Така да треба полно работи да се спојат за да успее на некое место. Кај нив има една друга карактеристика која се двајцата опрашања, малку се наевиш. Значи, најмалку кога се надеваш, ние веќе завршивме со тој наш сон дека некојаш ќе бидеме надвор од нашите граници, а толку посакувавме да се прошириме. Имавме потреба, вистинска потреба тоа. И не сакавме да останеме нова. И се случи албумот «Вија Македонија». Ја на неколку пати низ Македонија, без тие да ме видат, влага во локали кај што тие свират и гледам зачудувачки за Скопје, меѓутоа по 1000 до 2000 луѓе во локал, сите пеат, сите се веселат. Јас лично сум пристрасен кон градот Струмица. Порамет ја народот, у понеделник доаѓа Абдули Коки, почна луѓе да не излегуват петок, сабота да се чуват за понеделник. А ние секој понеделник имаме по 700-800 гости во Струмица. Благодарение, пак велам, на Илја Скали. Само е да се напијам, сите чаши да ми искршам. Тоа од басот, што многу тресно, некој пиво ќе ми падне врз глава и по неколку звезди ќе изборев и... Ништо, ајде кажи една песна ќе ти испееме и проблемот беше решен. Прси многу ми се допаѓаат, посебно нивните песни и најмногу марам. Многу популярни, наставно имаат пулс до осетот, што е добро за публиката во моментот. Знаат да ја кренат на носа, сваќа се. Нивните живи настапи се веројатно најатрактивни во Македонија. Оди се пофала дека се пеат и свират во живо. Бошко е човек што Симоновски што своевремено свирал у сите јаки групи у Македонија. Бошко беше таткото на музиката. Најчесто знаеме со кој да му се јавиме, се консултираме. Албумот конкретно последниот Марама кој снимаше него му ги однесоме песни, души дури беа демо снимки, значи кој беше само на гитара, ништо кој немаше, ние му ги однесоме на него. Се надевам и верувам дека следниот проект ќе биде уште по за мене не би морало да биде уште подоволно да го држи тоа ниво на квалитет, а тоа значи дека сигурно влегување и етаблирање на македонската поп сцена. Каде спие, кој да знае, зошто ноќта толку трае, каде спие, кој го љуби, кога денот се ги буди, стигнувам за миг,
во солзи солени, а на неа нема мостови. Дули и Коки се најдобри, немам зборови за нив. Они настапуваат во сите градови, не знам што да кажам за нив, ти се најдобри. Дули и Коки многу ми се допаѓаат, многу добро пеат. И во Радовиш, и на телевизија, и во Струмец сум била на нивни концерти. Молим? И аз ги сакам. Многу, многу. Цел живот сме заедно од кога се доселија во Скопје, а 93-94 година заедно делиме се и добро и лошо. Со Дули и Коки се познаваме веќе до 15 години. Уште од времето кога одевме во дискотеката во Градиште, негде околу 90-та година, потоа во кафичо Лепи Сол, дечките се доста популарни. Навистина знаат да се доближат до народот и да го отпеат, да го отсвират оно што луѓето го сакаат. Тоа што се Дули и Коки пријатно, тоа се и на сцена. Не можете вие да ги разликувате, мислам, они не глумат. Дула знаела некогаш да ме доведи во непријатна ситуација. Знае колку не сакам да пеам така кога кога не сум, кога знам дека не сум на настап, него сум отишла негде да се забавувам. Нив им требаше време да созреат, да соберат еден и еден. Дека се 12-3. Да, 2 и 2 од карти 4, пак има за китот. А сино, ќа кај мене околу 3, под јорган ми се скри. А ако беше негде околу 2, ќе најбев и ја. Прв официален спот ни е со К-15. Пообично ни лоши спотови има, знаеш? Нема некој квалитетен спот. Спот, например, подобар е тој, оној со сликите ше, колку треба се плати, например. Тој, мислам, еден од подобрите им, ја? А колку треба да се плати? Така, црно-бел заматен спот, направен од фотографи. Колку треба да се плати, сакавме да биде за окружување на еден период од нашиот живот, значи на едно време, до таа 2000 и некоја година. Таму беа буквално извадени слики од сите наши времења и од сите наши пријатели. Колку треба да се плати, некако ми прави време полов у главата за сите убави моменти, лоши моменти. Љубовта нема трага, на крајот му дојде ред. Не знам зошто си ми драга, меѓу нас е некој трет. Раце ми шириш за збогу, јас те гледам, што и да речам, е многу, ни воздишка нема. Па сега од новиот албум, дефинитивно, Марама ми се свиѓа многу. Има еден проба, го правива за Марама, ама не знам, ни мене не ми се свиѓа тој. Марама требаше се пренесе атмосферата дека Дули и Коки се враќаат на голема врата пак. И атмосферата беше толку убава, дочарана и луѓето го утепа вртеки и гледајќи тој спот. За подоцна, кога ќе се подпише договорот со бугарската сателитска телевизија Планета, да се направи спотот за Марама, за тој пазар и како последен спот на Залуно е да се направи. Како последен спот на Залуно е да се напи. Залуно е да се напијам, сите чаши да ги искршам, по виното се сите вистини потонати. Други ми се нудат секој час, не сакам ни да ги погледнам, ниту една нема како ти да ме поврали. Залуно е да се напијам, сите чаши да ги искршам, то се сите вистини потонати. Други ми се нудат секој час, не сакам ни да ги погледнам, ниту една нема како ти да ме погледнам.
Много не завъртен, за много кратко време станахме звезди в България, че веки сме препознати и не знаят луѓето в България, слушнали. Стави на гради, кода е манава, утре ако тръгнам без тебе, немой не плачи. Представя Айнер Студио. Само мое да се напиям, сите чаши да ги скръшам. Дуле и Коки, Марама. Нели, работим и на случаят за втор албум. Кайниф, трет овде. Той ќе се изпее на бугарски. Нашата кариера напоредно со Македонија продолжува и во Бугарија. Би сакала да постигнат голем успех напред границите на нашата држава, да снимат спот со Анелија или Амелија, не знам како се вика, нека бугарска звезда која што многу им се допаѓа. И па жените се, мислам, време е да се жените. Да се ожените. Во куферот има место за солза, за еден сон, за наголот. Има нешто што чека на нежност и дом. Раце ми шириш за збогу, а јас те гледам, што и да речам е многу, ни воздишка нема. Живата свирка Дуле и Коки по повод 10 годишното дружење со публиката на 27 мај, вторник, веканат на голем спектакуларен концерт во универзална сала. Многу забава, песни, солзи, спомени, големи изненадувања и нарачки на лице место. Дуле и Коки само за вас. 27 мај, универзална 20:30. Габјано Продакшн. Цел живот ние мечтаевме да се наполни таа универзална сала. Сите наши изјави по весници, сите работи пред тоа беа како се наполни универзална, како да биде така. И кога веќе решиме, кога закажавме ние универзална сала, така некако редоследно беше да се има уште еден спот, најмако или уште два. Мораше така да се работи во смисла, се издава албум, се врти албумот, се прават спотови, се пуштаат синглови, нели, по радиостаници и се, за да луѓето го научат албумот. Ако не го знаат материјалот, зошто ќе дојат на концерт, мислам. Концертот беше супер. Не? Мене ми остана тоа многу драга соработка. Ја и ден денес да се гледам со нив, се надевам дека некад пак, ако замисла да направат така поголем концерт, дали у Македонија, дали ван, мене ме имаат. Тој што дошол во универзална да те слуша, стварно дошол да те слуша и стварно бидејќи сакал да дојде, дошол да те слуша таму. Ја не знам, многу луѓе беа таму, ја колку што се сеќавам беше пуно у салата. Беше фантастична атмосфера, концертот траеше 3-4 сати. 3,5 сати луѓето стоја на нога, а не седна. Ајде сега да видиме сега. Заборав, стави на гради, кода е марама. Не сакам мелен во болка, мелен што убива. Можеш да пукаш во срце, не ке ме погоди. Да чујам! Заборав, стави на гради, кода е марама. Не сакам мелен во болка, мелен што убива. Можеш да пукаш во срце, не ке ме погоди. Во средината вметнавме еден блок кај што сакаме да си ги отсвириме песните, што си ги свириме цел живот по нашите настави. Жолботека се деси у салата, онака, и тоа беше симпатично.
Јас исто во тој постој блок си имав, нели, Дулен беше специјален гост. Бошко на мене беше Зоран Джорк, направихме с тоа мало шоу. Како да ви кажам, испливавме на некој начин. Значи, испливавме од како, не можам да го опишувам, од убаво, пубаво се случи. Буквално, универзална, имаше изјава во вестници, мислам и, дори кој ќе ја запали универзална сала. Буквално беше запалена универзална сала. Не знам зашто си ми драга, меѓу нас се некој трет, рад се вишиш за звогу. A ja ste gledam što i da rečam, ne mogu, ni vozniška nema. И односот наш кон работа секогаш бил професионален. Не е проблем за добро јадење дури да направи. Ќе ми кажи човек што ностоп се раси исто и го сака да готви, он се научи да прави кукуреп. Ќе направи салати, супи, тие работи. Комплетен учек да направам тоа значи. Ќе научив еден другар чај. Колку почнав да го учам кога да готви нешто, ама колку малце мрзи, знаеш. Малце у килажата варираат. Уште еднаш им кажам да не јадат толку, да слабеат, да бидат уште побои, зашто после назад нема. Веден период кој Дуле и Коки требаше да појдат за Београд. Се најдовме во контакти со животните. Ај, леле, море ми сир. Дори на Драгица на мачката ја изводив пасош. На Драгица се изводи пасош, меѓу тоа Тито остана без пасош. Много ги се викам, слушай, кај мачка, кај... На Драгица, синчето ќе дојде, викам. Која Драгица, која синче? Викам Тито Мачево. Пред секој настап нормално мораме да се поставиме, да се наместиме тие пропратни работи што ни се микрофони, инструменти, такви работи, така да без тие не може да се справи свирка жива. Мац Бумеранг го викаме ние, бидејќи му беше една од претходните групи, му беше Бумеранг. Мац го знам од академија. Скоро 7 години, 6-7 години сме заедно, да. Така, колку сме вика со него? 4-5 години. Па добро, сега еден совет, вака да ме послушаат и да дојдат на мојот 100-ти роденден, да ми отсвират кој што треба и да ми го подпишат нивниот 50-ти компакт. Имаат моја полна подршка и јас и понатаму ќе навијам за... Поздрав до сите, поздрав до Дуле и Коки, најаш.